За расправање на оставина на државјанин на Северна Македонија во однос на неговиот имот кој се наоѓа во Северна Македонија е исклучително надлежен суд на Северна Македонија, односно нотар како повереник на судот. Судот ќе му го довери на нотарот спроведувањето на оставинската постапка и ќе му го достави оставинскиот предмет со сите списи во рок од 8 дена од денот кога предметот ќе биде заведен. Кога нотар спроведува дејствија во оставинска постапка како повереник на судот, овластен е да ги презема сите дејствија во постапката и да ги донесе сите одлуки, освен оние за кои со закон е поинаку пропишано. Суд на Северна Македонија исклучително е надлежен за расправање на оставина на државјанин на земјата во однос на неговиот движен имот што се наоѓа во странство, а во однос на неговиот недвижен имот кој се наоѓа исто така во странство, ќе биде надлежен само ако според законите на државата во која земја се наоѓа имотот, не е надлежен странски орган. Оставинската постапка се поведува во суд кој назначува надлежен нотар. За расправање на оставината месно е надлежен судот за чие подрачје оставителот во времето на смртта имал постојано престојувалиште, односно живеалиште, и така тој суд се нарекува оставински суд. Ако оставителот во време на смртта немал живеалиште или престојувалиште во Северна Македонија, за расправање на оставината месно е надлежен судот на чие подрачје оставителот има оставина, а неговите наследници поднеле барање за поведување на оставинската постапка. Ако ниту еден дел од оставината не се наоѓа во земјава, месно надлежен ќе биде оној суд кој што ќе го определи Врховниот суд на Северна Македонија.